Градот Скопје прес конференцијата одлучил да ја почна со државната химна, но ја почна со химната на ВМРО-ДПМН. Изгледа некоја сгреши химната, со или без намера. Данила Арсовска излезе за да ја представи направената работа за 82-та дена како градоначалничка на град Скопје. Таа рече дека исчистиле повеќе од 159 депонии, но не е лоцирана најголемата депонија во градот, депонијата во Шуто Ризари, која е еден од главните загадувачи на градот. Кои што ги имавме детектирано, ги исчистивме. Воедно, работиме и по пријави, и сето она кое што ќе биде дополнително пријавено, ќе биде исчистено. Не го детектиравте во Шуто Ризари или во Арачиново? Секаде каде што прво Арачиново не припаѓа под град Скопје, така да не можеме нити да детектираме ниту да чистиме таму. Арсовска исто така додаде дека ќе преземе мерки за депонијата во Шуто Ризари. Во Шуто Ризари е најголема депонија во Скопје. Во ред сега под опрен глас ќе одиме и во соработка со градоначалникот таму кој што верувам дека сака и неговите граѓани да живеат во поубав и во чист град. Депонијата во Шуто Ризари често пати се пали. Иако ова место е само неколку минути далеку од Скопје, градоначалничката не слушнала за него. Предходно и поранешниот градоначалник Шелегов вети дека ќе ја исчисти таа депонија, но таа се уште не е исчистена.